со премиерот Заев, со представници на Сдруженијето Совест, остваривме средба во однос на спорната градба на Минарето во Охрид. Јас не сум ја видел таа забрана која што ја кажувате, меѓутоа од медиумите слушнав дека постои таков документ. Ако стварно постои, сите служби, сите институции, такво уверување добив ни од премиерот, дека владата ќе постапи, институциите ќе постапат според важечките закони, според прописите кои што се на сила, според одобренијата кои што ги имаат луѓето кои што ги изведуваат работите, све во насока на едно мирно и цивилизирано решавање на тој проблем, све во рамки на законот. И знаете, за решение воопшто со премиер? Ке постапат институциите според законите. Добро, што значи тоа ако до сега не се применувале одредени одредби? Како ќе забрани да ќе има ли поставување на обезбедување? Што ќе се случува? Какви гаранции ќе има дека нема да се постапува против законски и во иднина? Ке знаеме во наредните неколку дена. Од како органите ќе постапат. Околу Минарето, вашиот став, согласно веројатно сте ги виделе документите, сте ги виделе проектите така натаму, треба ли да се гради во висина 32 метри, да се гради на тој принцип како што до сега се прави? Јас сум градоначалник на сите граѓани на Охрид. Ако граѓаните кои што се заинтересирани за изградба на Минарето остваруваат средби на повисоко ниво, јас и со нив ќе дојдам во владата и треба еднаш за секогаш да се отворат сите документи, факти, за да ставиме крај на тој проблем.